Приятно. Хубава на мусен и музика. А, да, Лукас. Хубава, да, сериозно. Ама и на нам ки ни даде еще един така фин момент за почеток на... Да пловиме во тези съдржините. Кај си, Витице. Кај си, бе, Марко. Добар ден и ве поздравуваме во овие поплатневни часове, нашето фино и убаво студио. Саша има секогаш една убава мантра на почетокот. Пријатен ден или пријатна работа, и тоа наистина ни е многу важен момент и сегмент за почетокот на секој шоу. Се надеваме дека и колегите од режија успешно се реализираа заедно со Тилман Буланта, а по Тилман Буланта веќе правиме повторно 90-минутно попладневно шоу или повторно едно галење што се вели на Тилма телевизија со сите добри звуци како што може да ги слушам. Повие звуци кои што сега ги слушам, мислам дека дефинитивно денов ќе биде галење, музичко галење. На фреквенција на Тилма сте во следниве 90 минути, затоа што и денеска, овој 12 ноември, иако Марко сега ми сподели, многу силен ветер почнало да дува во центар, односно во Скопје. Меѓутоа се надевам дека и денеска повторно ќе се пуштите Тилма и овие 90 минути ќе се препуштите на едно фино друштво во нашето студио, покрај мене и покрај Марко. Одбравме и денеска соговорници со кои што сакаме да пренесеме добри вибрации во тие ветерот. Малку сум збуната, две камери светат. Ти тогаш вака ќе праиш? Здраво, здраво. Добро е. И така, ви велам. Инаку. Ова е прв пат вака имаме скулпторско дело во студиото. На огромна чест, оваа работна седмица во 90 минути, ги 4-те минути за мене. За Марко се минути, за Саша зад камери се заби. 4-те заби, а за тебе што ќе биде? За мене само 4-те. Значи ти ќе останеш на Александар Евтимовски, кој што си ги... Да, ми се допаѓа 4-те, 3 точки. Инаку имаме и други дела на нашиот дзид на умет. Затоа што оваа работна недела ја славиме скулптурата како начин на изразување и фотографијата истовремено, заради тоа што Ирина Богоева, која што ќе имаме во текот на оваа работна недела како соговорник, ја доби наградата 13 ноември по повод и утрешниот нели роденденски ден на градот Скопје за оваа монографија која што Марко ќе ви ја прикаже. И токму дел од незините слики или фотографии направени за секогаш инспиративното Скопје ќе се најдат во текот на оваа работна недела на нашиот дзид на уметност, а оваа монографија колку што дознав и ќе ја доделуваме на еден од предачите на едно... во текот на петочната. Петочната емисија кога всушност Ирина еве чисто да имате прилика Ирина да ја погледнете на задната страна на оваа монографија, ќе потсетиме добитничка на наградата 13 ноември за оваа 2019 година. И честитки за Ерина, меѓутоа и за издавачката куќа Арсла Мина или литература.мк, кои што меѓу другото се и наши книгоиздавачи за оваа работна седмица. Всушност и со нив имаме книга на неделата која што ќе ја доделиме за многу кусо време. И во петок, всушност кога ќе биде Ерина во Богоева во нашето студио, ќе поделиме една од овие прекрасни фотографски дела. Не знам, Саша Жан, ова не знам дали е нешто од Кензо Танге. Националниот сервис е тоа, значи дел од националниот сервис е тоа, да. Ете, добро, можам да ги. Да. Мотаво е, да. Да. Како е да? Националниот сервис. Добро, мислам дека дефинитивно многу мине наши туристи, пријатели кога ќе патуваат во Македонија, поточно во Скопје, сите ја забележуваат нели таа зграда, бидејќи нели некако символ е. Символ за Скопје, покрај нели оние други градби кои што ги има оставено како печат Кензо Танге. Не се изреализирал целосно неговиот проект, еднаш да говоревме во утринскиот проект, меѓутоа драго ми е што Ирина можеме вака да се уште да има. Ова не е ова Кензо Танге, меѓутоа да другото нејзино можеби фотографско дело кое што ќе имаме прилика да го прикажеме и во следниве денови, има некои интересни од поштата, од кои други сега позади сега мепсо, да речеме, и така натаму. Да, во текот на овие денови сите ќе ги изложиме и честније и задоволство што оваа работна недела промовираме скулптор и фотограф како наши уметници на неделата. Ќе ги представиме и гостите и мислам дека време и некако музички да се препуштиме на уживање и на работа, нели? Work and pleasure, што би рекле американците. Дарко Булдиовски ни пристигнува како прв соговорник. Пристигна тука, да не знаеш. Пристигнате, добро. Токму со него ќе ја најавиме осмата
поред All Web Marketing дигитална конференција која што ќе се случува во петок на 15 ноември и годинава исто како и претходните, навистина бројни говорници ќе ги искажат своите искуства, ќе кажат по некој совет кој што верувам за оние кои што ќе присуствуваат ќе биде и тоа повеќе од добриден, затоа што живееме во една дигитална ера и некако имам чувство дека нели се оди веќе се All Digital. Таму, да. Да, така таму. Што еве конкретно и маркетингот веќе да речам функционира во таа насока, што ново ќе донесе или што ќе биде годинава во фокусот на таа осма поред All Web дигитална конференција откриваме со Дарко Булдиовски за некои десетина минути од прилика. Да, и меѓу другото денеска ќе имаме EQ, Попа фестивал за основни и средни училишта низ Македонија, да, поточно нова тема. Еве се Цеце ќе ви објасни неку. Подобиесна малку повеќе за тоа, да, до Стефанија можеме... Мишева, која што е инаку тренер по математика и Станиша Велковиќ, тренер по физика и астрономија, ќе говориме токму со нив на оваа тема, а да, што станува збор? Да, тоа се соговорниците, инаку станува збор за EQ, Pop-up фестивал или Pop-up experience или искуства кои што ги пренесуваат голем број на тренери. Значи, ние ви споменавме дека Стефанија е тренер по математика, Станиша е тренер по физика и астрономија, меѓутоа станува збор за една навистина богата програма. Бесплатно е ова, ова фестивал, меѓутоа сите оние активности кои што се изведуваат се бесплатни и се на ниво и на територија на цела Македонија, на ниво на основни и средни училишта. Делот на станите се одржа, меѓутоа што е она што може да се научи во рамки на овој фестивал, кои се следните активности, што во моментов се случува. За се тоа подетално ќе ни раскажат Стефанија и Станиша, затоа што навистина е убаво да дознаете што можете да им пружите на вашите деца во поглед на доедукација. Знаете ли кој ни пристигнува, дами и господа, момци, на кој стигнува утре во централното подрачје? Не знам со кокав, може би екипаж или камиони, меѓутоа пристигнува фантастичниот Please forgive me. Добро го измислив, а? Дека сум да. Честитам. Знаете, ти благодарам. Честитам. Брајан Адамс. Брајан Адамс, зашто Жан? Па мислам дека добро го доловив. Може би сега нашите музички гости. Не, не очекувано им беше на колегите. Не очекувано, не секи да сакаш тега Бон Джови ќе ти го измитираме ако сакаш. Мала шега, нели не е нормет. Драго не е што дамата на Авалон продукција денеска ќе пристигне всушност овој 12 ноември. Се со цел да најавиме неколку интересни поточки кои што ќе бидат главни одбележија всушност на роденденското издание на нашето Скопје, меѓу другото во на овој датум во Скопје пристигнува легендарниот Брајан Адамс. Легендарни теми, верувам дека пред некој ден баш читав и слушав некој интервју кој што го имале со Синди Лопер, чинам дека повеќе од 30, можеби 40 децени, поточно 4 децени, 40 години присутен на светската музичка сцена. Сите негови хитови на едно место собрани, знаете локацијата. Познат и по да. Тие балади. Има една нишка негова, еден посебен сензибилитет и останува доследен. Okay. Утрово тоа го говорев со колегите од радио, дека знаеш кога ќе се сложиме сите дека во момент кога голотијата, за жал, силиконите и така натаму, нели некако превладуваат се повеќе во видеоспотови и така натаму, овие некои прекрасни луѓе од музичката сцена и артисти и звезди кои што се во вистинска смисла зборот останаа доследни што се вели на култивираност, префинетост, галантност, тука ќе да едноставност, оној хамбл момент кој што го носи да. Овој прекрасен човек, така што за Брајан Адамс, за Петар Грашо, чинам дека исто така е во најава концертот кој што ќе биде во пресрет на декембрискиот период, секако во издание на Авалон продукција, ќе говориме како помина кусо. Бехме на Брајан Адамс веќе одржи концерт, само не знам дали беше Белград, Загреб, нешто тука беше на Балкано, имаше на Балкано, да. Веројатно е нели таа негова турнеја. Тура, во рамки на таа тура утре го посетува и нашето Скопје, да. Верувам дека има бројни фанови и од нашата земја, меѓутоа и од регионот. Знаеш само не дали Стинг беше годинава? Да. Добро, се ми е вака со мозокот сум. Да. Како и да е, за цела убава и успешна година на Авалон продукција, ќе говориме со Ивана Нолчева од Авалон продукција, а за крај, дами и господа, имаме но прекрасна... Но и за почеток, затоа што веќе може да се препуштиме токму на момците кои што ни музицираат додека јас и Марко зборуваме. Лука и Дарко се нашите да. Лука и Дарко. Соговорници и музички артисти и на денот. И музички артисти на денот. Дечки, браво. Дечки, добро ни дојдовте. Нов ден во 90 минути. Дарко, ќе те честитаме за твоето прво деби авторско да, издание со спот. Фина екипа сте ми денеска баш онака за да им понудиме на една убава музичка ризница на гледачите. Како сте, момци, неку? Супер. Да? Одлично. Родом од Битола? 20.
И ти си Лука? Не може да препознам кај тебе, мајстор, имаш супер дикција, оно што се вели и диалект. Како и да е, на крајот од овие 90 минути ќе имаме прилика малку да говорим и за твоето творештво, за наградите. Драго ми е што си бил дел од концертот посветен на Тоше Проески. Да. Кој што е, нели, со работа наслов Пееме до звездите, меѓутоа, нели, за сите ние успешни и државни превари, награди. Ќе говориме секако тука во комбинација со Лука, кој што денес ќе не биде и наше музичко друштво. Што имаме за почеток, авторски нешто ќе биде повторно или ќе оставиме за да ја видам на крај дефинитивно? Па, да ја ставиме на крај. За крај? Да ја видам, а ќе почнеме со Каде песна моја на Славе Димитров. О, прекрасен тучето. Се сеќаваш чира дека? Изненадување. Да, чира дека ти напе некој спомени вака ретро звуци. Да, за Ивергрин македонска музика, да. Да, да, да. Браво, секоја чест. Оставаме да уживаат гледачите со вашите звуци. Музички артисти на денот Дарко Грозановски и Лука Тушев. Уживајте. Песно моја, кој ли море ти бранува сон? Каде, каде љубов моја, зарова ме твојот дом? Каде, каде песно моја, кој ли води ти однеле бран? Каде, каде таго моја, зар веќе згина твојот план? Ко детските сништа, животот мине, ко игра што буди, занес еден луд, еднаш е чуден, друг па тоа е толку студен, код звезда сина в неврат ке згине. Каде, каде љубов моја, која ли река ти однела сон? Каде, ма каде песно моја, зарована твојот дом? Ко детските сништа, животот мине, ко игра што буди, занес еден луд, еднаш е чуден, друг па тоа е толку студен, код звезда сина в неврат ке згине. Песно моја, зар ова не твојот дом?
кој пат ќе кажеме... Ивани, продолжи аплаузот. По кој пат ќе кажеме изненадување да. за сите нас? Абсолютно. Знаеш што... Како само да продолжиме да работиме? Како да продолжиме да работиме? Верам дека многумина може да им заведуваме на многумина што се дома под Кебенци и жива во оваа изведба. Ке посетим уште наш Дарко Грозановски и Лука Тошев со нас во овие 90 минути како музичко друштво. Инако пред да влезат момците во студио, го сретнавме тука во близина Игор Атанасовски, Гуру Хара. И знаеше дека нели промовираме нови музички артисти. И пред да ги запознае што се вели Тет-а-Тет, ми вели секоја чест тоа што го правите. Создаваме веројатно платформа на која што ќе можеме да ја промовираме музиката и артистите. И драго ни е, да. Некогаш и не прашуваат каде ги ногите музичарите. Има и тоа многу, верувајте. Малко истражување е недостасно. Да, има и тоа многу и многу ни е драго што и се почесто добиваме нели и пораки од артисти кои што сакаат да се промовираат, така што ветуваме дека ќе отвориме и понудиме место за сите. Дички, фала ви многу. Ова се нашите музички артисти со Дарко и со Лука се дружиме се до 15 часот и 20 минути, односно до крајот на овие 90 минути. Пред да побараме односно информатор, само ќе побараме телефонски број 3076677. Оваа недела со Литература МК, поточно со Арсла Мина, нашите книжевни пријатели, оваа седмица го даваме прекрасен, всушност, како ќе кажеме, поезија, меѓутоа, ако не се лажам, Инстаграм поет. Најпознатиот инстаграм поет, така Најпознатиот инстаграм поет, да, убаво кажа Цеце. Меѓутоа, светски рамки зборуваме, не од Македонија. Станува збор за Атикус, раскажувач и наблюдувач, роден е на западниот брег на Соединетите Американски држави и по големи дел од животот го минува истражувајќи го светот, но сега за свој дом ја смета всушност и Калифорнија. Ги сака океанот, пустината ги сака игрите со зборови, инаку вели со искреност, трогателност и романтичен занес во Сака ја диво, ова четиво всушност, е поместено сето она што истовремено е необработено или култивирано во најмалите и во најголемите мигови во животот. Би сакал само да споделам, бели првиот изблик на нова љубов, ноќно возење проследено со подпевнување на песната што свири од радиото во автомобилот, потоа едноставното задоволство што го најдоброто виски, Атикус ги дестилира највозбудливите занеси и најголеми разочарувања од животот и љубовта. Ете така. Ете, имаме веќе и гледач да го вклучиме, да го поздравиме и да слушнеме кој ќе чита убава поезија. Добар ден! Добар ден, ви посакувам убав работен ден. Уште благодариме. Посакуваме. Посакуваме да убав ден и за вас, кој не дружи на Тилма во овие попладневни минути. На телефон Вера од Скопје. Како сте, Вера? Па, добро е, само што се прибрав од пазар. Да, супер. Дали ги слушавте овие прекрасни звуци пред малку на 90 минути? Да, да. Ве бендиса? Да, супер се. Одлично. Ке имате прилика денес да се уживате со Дарко и со Лука, меѓу другите гости. Ке подсетиме само во било која филијала или нели од издавачкиот центар литература.мк од утре слободно појдете, вашите генерали ќе бидат испратени, кој најмногу ви одговара, да знаете сега дека ќе бидат вашите генерали испратени, така што појдете се во најблиската филијала на литература.мк или Арсла Мина и уживајте во поезија. Благодарам многу. Вера, ве поздравуваме и уживајте во текот на денешниот ден, се разбира со содржините на 90 минути. Пред првите реклами во Телма и првиот соговорник кој што веќе ни е во студиото, да го погледнеме градскиот информатор, односно Телопот од Режија, овој пат два настани за кои што ве информираме. Започнуваме со она што ќе се случува вечерва во филхармонијата, се разбира во рамки на она добро позната манифестација која што е во ЕК периодов, есенски музички свечености, односно полскиот пианист Карол Рагивонович. Добре. Значи, добре. Полскиот пианист Карол Рагивонович вечерва од 20 часот ќе биде на сцената во малата сала на филхармонијата, спомена во рамки на есенските музички свечености. Концертот е во организација на Полската амбасада и поводот е 101 година од возобновувањето на независноста на Полска, што се одбележа како национален празник на 11 ноември. Така што појдете вечерва во филхармонија, доколку сте заинтересирани за ваков тип на уживање, и препуштете се. Одлична сезона имаме со филхармонија, поточно оваа 2019-2020 и со Цеце ќе подсетиме дека одлично полнолетно издание имате всушност и на Cine Days. Абсолютно. Веќе неколку пати споделивме дека бепе на предпремирата на
happiness ефект или ефектот на среќата. Меѓутоа, знаете дека уште неколку дена до завршување или заокружување на оваа програма, поточно денешниот 12 ноември ве праќаме всушност на Синедес, поточно ве советуваме да, да ова се приклучите. Да, ова се само настани надвор од да. Она официјална програма каде што има филмови, затоа нели можете дополнително да се информирате, да. Но надвор од филмската програма имаме и промоции на книги, што имаме денес. Денес имаме, поточно вечер, од 20 часот и 30 минути, во склоп на фестивалот на Европски филм Синедес, во Младинскиот културен центар, ќе биде промовирана «Живот са идиотима», автобиографска книга на поранишниот басист, токму на панк бендот од Кут идиоти, поточно Ненад Марјанович, доктор Фриц, за многумина нели познат. Инаку книгата го опфаќа дискографскиот најпродуктивен дел од кариерата на бендот, кој во текот на воените години инаку се здоби со култен статус низ целиот Балкан. «Живот са идиотима», искрена и емотивна приказ велат за Истра, љубов, омраза, крај на еден систем и воспоставување нов, крај на една и воспоставување на друга држава. Инаку, како што кажа Цеце, во екот на Синедес се случуваат низа активности. Би сакал само да споделам дека во моментот, денес во Младинскиот културен центар во придружната програма се одржува и работилница во обед во маркетинг на филм со работен наслов The Do's and Dots, со цел филмаджиите вела да научат да бидат одговорни за маркетингот, продажбата и дистрибуцијата на нивниот проект. На предавањето ќе имате прилика да уживате во оние представени тајни оружја на маркетинг делот, поточно позиционирање, бенчмаркинг, предности, предизвици, одредување на целната публика. Ето така, пудете денеска на Синедес, 18-тото издание на фестивалот на Европски филм е во тек. Гледаме реклами, потоа со Дарко Булдиоски ќе направиме на здравје. Дарко, и ќе ви раскажеме за 8-та поред All Web дигитална маркетинг конференција, која што ќе се случува овој петок, 15 ноември. Поло од интервјуто со Дарко го направивме за камери. Да, сега за камери. Прекрасен човек. Да, верувам дека ќе биде тешко да кажеме се што треба во овие некои 15 на минути кои што ни се резервирани, но ќе се обидеме она што е клучно, најважно, а ќе не очекува се разбира во рамки на 8-та поред All Web дигитална маркетинг конференција, која што ќе се случува на 15 ноември, тоа е токму овој петок. Дарко Булдиоски, добре ни дојде. Ни достасуваше твојата енергија и мора да ти признам дека чекам во мојот широк асортиман на овие, морам да го имам и ово. Ајде, се извинувам, минатата година те пропуштивме пошто веќе. Не се секире, ја имам и тоа знаеш како ја носам со најголемо задоволство. Оваа година ни каснат малку мечките, ќе бидат утре заутре готови, така да мора да пријаме готово. Прекрасни се секогаш дизајните, симплисити, меѓутоа секогаш има некаква интересна моќ која што го прикажува всушност маркетинг делот, нели? Од All Web во случајот. Честитки, Дарко. Дарко, 8 година поред дојде. Да, некако да. За мене брзо помина, не знам за вас. Меѓутоа, еве, она што е клучно и некако нели последните денови ги одбројуваме до она големо случување, тоа е во петок, 15 ноември, 8-та поред конференција, како што веќе споменав и неколку пати. Бројни соговорници ќе видат и годинава, меѓутоа, ајде некако со ред да почнеме што ви е во фокусот, кои теми, затоа што ова е широко поле, нели? Да. Кои теми годинава некако ќе ги фокусирате? Па, доминацијата години или до, да речеме, пред две години се обидувавме да имаме некаква централна тема на ОЛЕП, затоа што пазарот беше во развој, сакавме да промовираме некои одредени трендови, некои одредени теми кои што заслужуваат да бидат малце повеќе дискутирани. Со тек на време, сваќавме дека пазарот се разви, имаме многу повеќе професионалци на темата сега, кои што работат во агенции, во компании, приватно, односно фриленцерски за странски клиенти и почувствувавме дека сега некако мораме да тераме паралелно, односно повеќе теми од еднаш, за секого по нешто, по малку, нешто инспиративно, нешто знаење, нешто некое напредно ниво, така да се обидуваме да направиме микс. И затоа оваа година немаме нека централна тема, односно комуницираме дека зборуваме за еднината и за дигиталното во таа еднина, кое што се несомнено нераздвоиви. Така да, еднината е дигитална, тоа е папочна врвка, не раскинува. Да не се лажеме. Да, едноставно решивме да го дискутираме она што го дискутираме, затоа што влијанието на тоа дигиталната трансформација на секојдневно ниво толку многу влијае што излегува и надвор од самиот маркетинг, излегува во нели во еден куп различни фори на секојдневниот живот. Така да се обидуваме да бидеме широки, меѓутоа доволно прецизни и оваа година. Мора да пред да продолжиме нели околу овие патишта и успешен развој конкретно за самите брендови
компанији, ова е сега кога го говориш дека, како рекол Сократ, најдобро е кога ќе дојдеш до точката дека знаеш дека ништо не знаеш, дека ова е поле на форма на менување. Маркетингот и технологијата и IT секторот, сето тоа е, мислам дека едно поле на менување и доживува постојано транзиција. Имаме пријатели кои што се во тој сектор како што работиш и ти, имате посебен јазик и азбука на говор, мора да признам, и секогаш кога нели има некаква конверзација, кога ќе ми сподели некој графикон и така натаму, се велам секоја чест, бидејќи тоа навистина треба да бидеш почекор дрко со со. Добро, како и во секоја една фела стручна, значи си има жаргон, си има јазик, си има посебни разбирања. Проблемот тука е што ова поле е толку многу широко и толку многу длабоко може да се влегува, што ако еден ден, една недела, еден месец не следиш најнови текови што се случува или не си онака баш со рацете внатре, едноставно чувствуваш дека нешто си пропуштил, нешто не си видел, нешто ти промакнал. Е сега, нормално, на стратешко ниво нема потреба да следиш на секојдневно ниво, еден куп различни работи, меѓутоа па да можеш на стратешко ниво да се поставиш добро, мора да ги разбираш многу работи. Толку многу различни работи има во оваа наша работа денеска, да едноставно луѓе кои ќе кажат, аха, добро, дигитален маркетинг, добро, тоа се социјални медиуми и така натаму. И да, во ред, само што еден обичен Facebook или еден обичен Instagram има најмалку 3 или 4 различни сегменти во кои што така длабоко можеш да завлезеш, да нема крај. Баш нема крај. Баш нема крај. Гледаме некои фотографии од минатогодишните изданија или дел од говорниците. Мислам дека имам извадена фотографија од дел од оние кои што годинава ќе зборуваат. Може да представиме, Дарко, да, со кои се луѓето ќе имаат можност и да се запознаат и да си разменат нели по некое искуство, да научат од нив, од нивното големо искуство? Да, гледаме фотографии од лани, токму сега гледаме мет кој што лани го затвори настанот, оваа година ќе го отвори. Да, секогаш ги имате top of the pops. Се трудиме. Значи, некогаш не успеваме, меѓутоа како да ви кажам, нашиот стремеше да ги донесеме она што вреди, она што е квалитетно да се слушне. Многу често луѓето се излажени дека ако доаѓа некој говорник од некој голем бренд и слично, дека ќе добие нели доволно искуство и знање. Меѓутоа, кој бил на голем настан некаде низ Европа или во Америка, сваќа многу брзо може да сфати дека голем говорник од голем бренд всушност на сцена и ништо не кажува. Затоа што се врзани раце, мора да потпише 100 договори таму дека не смее да каже дека ова, дека она. И покрет нели обидот да имаме некакви имиња од брендови некакви звучни, сепак користа е кога ќе добие доста човек кој што има hands-on experience, односно искуство кое што може директно да го пренеси, кој што работи со тие брендови за да бидат тие за да бидат тие подобри. Да се вратам назад на луѓето. Аха, еве Алекс Баркер. Сакав да ставам еден посебен акцент на незе. Значи, она е десна рака на најпознатиот пират во моментот во да речеме бизнес индустријата. Има една книга што се вика Be More Pirate, која е една цела развиена, да речеме, методологија за тоа како да ги кршиш корпоративните правила на пиратскиот начин. Односно, да не ги почитуваш корпоративните правила, а сепак да успееш во тој свет. Авторот на книгата, за жал, не можеше да ни се придржи тука, затоа имаме десната рака негова. Алекс Баркер, која што... Добра алтернатива за мене, така? Значи, еднаква. Еднаква, што се вели, браво. Еднаква. И ќе некако мислам дека ќе биде онака вау моментот баш тука, некаде во тој концепт. Јас бев воодушевен кога прв пат го слушнав тој концепт, онака како гледање на работите и на баш кршење на тие бизнис правила. И колку многу често всушност ние имаме пирати околу себе во сите можни сфери. Мислам, тоа е баш онака фасцинантно. Го спомнавме мед, кој што има една супер нова презентација, нова тема, која што му е окупација. Сега зборува за еднината. Ни беше гостин на ОЛВЕ пред еден месец во Албанија. И кога ги погледнавме одговорите на формата за после настанот од минатата година, сфативме дека, аха, добро, публиката го сака мед ја сака публиката. Обострана е уште една што конекцијата, браво, браво. Да, браво. Да. Имаме Маја, која што е еден врвен SEO експерт, која што работи нека 10 години на врвно ниво, на глобално ниво експерт, доаѓа родом од Србија, меѓутоа ни доаѓа од Малта, работи во една многу осетлива индустрија, така наречена гейминг индустрија, ама ние не гейминг играње, току гейминг оние казина, слотови и слично, каде што има толку многу врзани раце за да, нели, можеш да профункционираш на интернет, а наоѓаат
еден куп трикови како да го направам. Мастер писмо тој сектора? Да, да, да. Значи, ептен. Дар па еде дилот македонските соговорници, затоа што, мислам, нели има кини годинава представници од нашата земја? Да, со сите го изкоментиравме, секој поединешен ли е многу битен во ова издание на УВЕП, меѓутоа Блажа Ризанов, бидејќи го запознахме лично, човекот кој што направи Fin Breakthrough или платформа, не знам за... Во Индија. Во Индија, ако не се лажам. Да, значи Блаже беше минатата година во едно интервју на сцена, на ОВЕ, во кој што зборуваше повеќе за искуството со Stay Uncle. Сервисот кој што го има во Индија, односно го е партнер на сервисот во Индија. Меѓутоа, многу малку луѓе, ако не го следат редовно на LinkedIn и на Facebook и слично, сваќаат дека всушност неговата историја е маркетинг и копирајтинг, и дека тој е еден одличен експерт кој што работи за многу брендови и за многу други автори како shadow автор, односно како автор во сенка, и пишува многу содржина. Инспирацијата беше ова страна кога изминативе неколку недели ги разгледав неговите, да речеме, пишувања на неговиот блог, на LinkedIn и слично. Тоа е соживење тука или во или таму? И тука, и таму, и секаде. И на секаде ни светот, да, добро? Пред неколку месеци само се искомуницирав и ми рече да знаеш кога ќе видам ОВЕП сум во Македонија, чисто информативно. Па се од тука натака ти видиш. Задоволство, браво, браво. И пред неколку недели се најдовме, се договоривме, брзо се согласивме за тоа што нели може да се зборува. И овој пат ќе биде тоа баш од тој дел на пишување на содржина, на да речеме мали тајни на големите мајстори. Супер, браво. Како да поминете подобро на интернет. Дарко, верувам дека годинава ќе биде одлично издание. Оние кои што се заинтересирани, каква ви е програмата, агината, односно во колку часот започнува, локацијски каде ќе бидете, дали има се уште карти, како може да се дојде кај вас, како може да се пријават, аплицираат и слично? Да, значи настанат, ајде вака, званично, официјално, по 10-ти пат. Петок... Само петок го спомнавме, меѓутоа... Петок, 15-ти, 9:30 е официјално, да речеме, отварање на вратите. Се случува во Филхармонија. Во малата сала на македонската филхармонија. Таму беше минатата година. Таму беше минатата година, ние се заљубивме во просторот, значи атмосферата што може да ја обезбеди е стварно топ. И оваа година се обидуваме да направиме еден чекор понапред и во изгледот, и во продукцијата на целиот настан. Целодневен настане, значи намерно до последен момент, тоа е вчера, не споделуваме агенда никаква, затоа што луѓе почнат да прашуваат, па кога е овој, па кога е тој, па... Не, значи ова е еден ден во годината, од 9:30 до 17:00, ако може било да се... Умнајдете си време, взимете си ден од работа. Јас тоа ќе кажа, може би некој близко го има запознаено, некој добија говорници, нешто посебно му оставил белег во животот, меѓутоа... Да оставиме впечаток дека навистина сме публика која што заслужува да даде аплоз за овие луѓе. Сите пофалби за публиката од изминативе години, значи едно од нешто што не прави нас особено горди како организатори, што секогаш не мотивира да не се откажуваме во ниеден сегмент. Едно е бројноста која што од година во година расте, меѓутоа и квалитетот на публиката и реакциите на публиката. Значи гледаме дека таа структура се менува, се унапредува, луѓе доаѓаат, одат, нели препорачуваат и имаме некои индикатори кои што ни укажуваат дека секоја година се полесно и полесно, условно речено, достигнуваме до таа целна публика. Така да не целиме да имаме стотици и илјадници нешто публика. Туку оние кои што сакаат и знаат да го тука го сме на иста ситуација, да знаеш. И годинава сте во мала сала, ама до 10-то сигурно ќе ја земете и големата. Значи, ова е 8-мо издание во Скопје, во Македонија, и имаме 4 за нас во Тирана во Албанија, што всушност ги прави вкупно, ова ќе го направи 12-то. Меѓутоа, јас уште сега некако почнувам полека да си кројам планови за 10-тото големо јубилејно издание во Скопје. И веќе имам некаков план, почнав список да си правам што се треба да се прави за 10-тото. За две години однапред. Големите мајстори во овој бизнис. До тогаш многу работи ќе се сменат во маркетингот. Па, знаете како, луѓето се тие што ја прават и едната и другата страна во приказката. И она што, да речеме, јас како програмски директор на настанот почнам да го размислувам, се луѓето. Односно, оваа година, за разлика од и сите изминати, намерно малку го скративме бројот на говорници, за да дадеме повеќе простор на луѓето кои што се во публиката, да може да поставуваат прашања, да може да дискутираме, да може да коментираме.
До година, ако ова не се покаже како позитивно искуство, во Тирана се покаже како позитивно, ќе го повторим мислата, ама за десетото нема да дозволам такво нешто. Има да има много луѓе. Има да има се. Дарко, фала ти много. Се радуваме на целиот тим. Поздрав до тимот. Верувам дека ова не може да се направи само ако си сам во приказната. Нормално за се потребни луѓе. Те се ми е сведок во колекција, чекам мајсторе ваква прекрасна блуза да правиме на промоција. Фала ти много за убавата енергија и за споделените информации. За поканата се гледаме во петок. Гледаме во петок, да. Не забравајте уште еднаш, доколку заборавивте петок, овој 15 ноември, всушност на Мала сцена во Филхармонија, уживајте во ова 8 издание на All Web маркетинг конференцијата. Продолжуваме понатаму видео кое што му го посветуваме, споминавме со Марко неколку пати, оваа работна недела имаме двајца умитници на неделата, едниот од нив е скулптор, другата е фотографка. Овој пат минути посветени на Александар Евтимовски, на академскиот скулптор кој што ни обезбеди и ни донесе во студиото две скулптури, едната е оваа која што Марко гали. Четирите, а другата ни виси на зидот. Уживајте. Започна сезоната на зимската опрема во Сообраќајот. Во Милано фешта на моторцикли. Во Германија ќе се делат дебели бонуси за електрични возила. Ја тестиравме Mazda 3 со новиот Sky Active X бензинец. Автомагазин. Сабота во 13 часот. Твитни. Јави се и вклучи се. Ке зборуваме за најжешките твитови и теми на денот. Црвена линија на Телма. Секој работен ден во 16 часот и 15 минути. Да, секогаш е интересно зад камери, тоа ќе ни го потврдат и нашите гости. Меѓутоа, да, едни интересни соговорници во продолжение со кои што ќе ви најавиме, ќе ви презентираме, затоа што и нам не ни е толку многу јасно. Јас и тете сме вака, со прашалници. Меѓутоа, да, станува збор за EQ Pop-up фестивал, кој што се одржува во основни средни училишта во Земјава. И ете за овој интересен проект која е целта зошто емоционалната интелигенција е некако ставена во фокус, што тоа значи така натаму. Денеска со одлични соговорници Стефани Мишева, тренер по математика, и Станиша Вејковиќ, тренер по физика и астрономија. Добре ми дојдовте. Добро вечер. Сега да бе во некој средношколски или основни клупи ќе ги паднеф од прва овие тестови сигурно ви кажам.
Иве, ке ни објасните што подразбира овој фестивал, значи за што конкретно нели станува збор, од кога е започнат и каде се досега, затоа што прочитав дека во некои градови веќе се реализира. Значи EQ Pop-up фестивалот. Pop-up е од англиски, значи ненајавено, значи апансес, што се рекол, неочекувано за децата и секако за учителите се предходно подготвени, но за учениците, за децата тоа е доста нова активност. Инаку самиот EQ Pop-up фестивал не е локално движење, значи тоа е движење што се спроведува во повеќе земји во светот, во соработка со УНИЦЕФ, значи со детската организација при Обединетите нации. Во нас, значи во нашата земја, тој фестивал е Релативно нов, значи 20 училишта е планот да бидат офатени во таа програма. А сега колку учествуваат? Мислам дека сме околу 4-5 училишта се е реализирана тој фестивал. Инаку самиот фестивал е на 35 јазици, значи преведен и македонскиот јазик е еден од нив. Опфатени во низ цел свет. Планирано е да се опатат околу 1,5 милиони. Значи сега тоа е нормално. Статистика, може не им значи ништо, ама дел сме од нешто големо, не сосема значи, на светско ниво, на ниво. Многу познато. Станиша, што е во фокусот или може ли да објасниме кои програми или делови се бесплатни, затоа што разбрав дека нели се имплементираат на ниво на територија на цела земја, во основни и во средни училишта, што е она што може да се добие бесплатно за сите деца? Така, значи, EQ Pop-up фестивалите се целосно бесплатни. Значи, иако е единичен настан што се реализира во еден ден во едно училиште со педагозите, професорите, наставниците во училиштето и учениците таму, значи понатаму во учебната година, значи планирано е тие педагози што биле обучени од нас, значи да продолжат да вежбаат, да ги спроведуваат тие вежби за подобрување на емоционалната свест кај децата. Значи да се ги идентификуваат чувствата, да знаат како се чувствуваат, да знаат како да действуваат според чувствата. На таа возраст нели се отворени за такви теми, веројатно можеби од дома нели не се подучени, меѓутоа недостига тој момент да се зборува малку повеќе нели за точно за сето ова што го набрав. Како што имате исподелено да го искреираме детето што од најмала возраст во една самостојна и среќна личност за да може нели да ги покаже потоа нели другите благодети што ги носи животот како предизвик. Како што каже колегата, јас ќе го надополнам дека навистина се спроведуваат, значи еден ден трае фестивалот, но откако ќе заврши фестивалот се остават програмите да бидат во училиштето и понатака наставниците заедно во соработка со децата работат на редните месеци, така до прилика до април и повторно ние ќе се навратиме, ги вршиме повторна анализа колку навистина го добиле бенефитот од тие од развојот на емоционалната интелигенција кај децата. Кој би бил бенефитот кој што може да го добијат? Цетин го спомена. Отвореността кон светот понатаму, креативната комуникација која што ќе бидат да бидат и конструктивни критичари. Да имаат поголема самодоверба, да бидат исполнителни, вредни, трудолюбиви, да веруваат во себе. Да не се плашат да го кажат тоа што го мислат. Вие сте, како рековме, тренер по математика, тренер по физика и астрономија. Што тоа значи во сегментот во рамки на овој фестивал? Станиша, ми велиш пред малку имав часови кога се обидел да те добија. Тоа беше во рамки на ова или на страна? Не, јас сум професор по физика. Тоа ми е моја трајно работно место веќе 12 години во приватното средно училиште Јахја Кемал, каде предавам на англиски јазик, значи физика на англиски јазик и со учениците зборуваме на англиски јазик. Инаку, што сакам нешто лично да ви кажам за себе си, е дека значи, јас сум првиот студент додипломец на познатиот универзитет Харвард, што заврши на Харвард. Навистина. И сум се вратил значи, во Македонија од 2007 година, еден од редките,
што не ја напушти значи нашата земја и покрај тие тешки услови во кои што сите знаеме во кои што сме, за да можеш да го дадеш својот. Сакам да работам со деца. И додека бев во Америка работев со деца и за мене дете е дете. Значи дали е македонско, дали е албанско, турско, ова е јас како костим форма кој што го носиме, нели? Токму ова човечко тело, меѓутоа тоа што го носиме во себе, во душа, ние секогаш велиме многу. Јазикот на кој што ги изразуваме чувствите. Универзалниот јазик. Значи тој е универзален јазик. И за мене значи од секогаш сум сакал да работам со деца. Значи а отидов во странство да студирам зашто во тоа време во Македонија астрономија не имаше каде да се запишам. А и денес како не се лажам како кадар ќе се согласиш, има дефицит, може би, дефицитарна за професија. Физика, хемија, значи тие предмети се дефицитарни. Да, и ве, Стефани, ти отворот сегмент. Да, исто да. Дефицитарна исто и математиката. Но постои голема фобија, голема страв кај сите, значи се сте сведоци дека, кај, особено кај учениците, постои така еден поголем како е хендикеп, нема доволно самодоверба, сметат уште дека математика е еден од предметите за кои што не ги бива поголемиот дел, најчесто јамна предрасуди. Да. Затоа што предходно треба нели слободно да се зборува за да можат и подобар избор да направат учениците понатаму во животот. Сепак се предмети кои што се научни со истражување, со така натаму, меѓутоа некогаш и поради општеството и стигмите, некогаш сме она буквално со некои стереотипи, мака заглавени, убаво е што ќе можете да речеме и вие да бидете лидери за овие речења, па да ги почувствувате всушност бенефитите, за да бидат малку поотворени во светот. Верувам дека твоето искуство во Харвард било поинакво, затоа што таму имаш микс од секаков народ, таму не се поценува толку така интелигенцијата на детето, чинам дека само ги даваат насоките да се ставаат тие деца на пиедестал и да бидат понатаму нели генерацијата која што ќе ги менува работите. Токму така, значи треба да научиме да не се поценуваме како народ, како е македонско или ако потекнува од овие простори дека е можеби за некој степен пониско чувствата, на еден човек се чувства, на еден човек насекаде. И значи тука не може да значи да се поставиме еден над друг. Со знаењата, да, имаме различни знаења од различни подебја, различни интереси имаме и таленти. И според тоа ги негуваме. Ама како пристапуваме кон негувањето, секогаш сме соочени со социјалната средина што не условува. Значи, да, со тие стереотипи за кои што и предходно споменавме. Може ли само пред крај, затоа што веќе делот целата оваа програма е проведена во некој училиште во Скопје и во Кичево, колко што успеав да видам, што се понатаму плановите? Значи, кои градови ќе бидат опатени? Плановите е дека значи, тие ученици што биле дел од оваа програма треба да има мерење на како што ете постои на тест за интелигенција, IQ, има и тест за мерење на емоционалната интелигенција и колку е. Има прашањата ќе беше од двајцата тоа така. Колку е подобрено, значи со вежбите, значи нистекот на годината, значи тоа треба да биде бесплатно реализирано. А сите оние што сакаат значи да ги негуваат конкретно талентите, дали е тоа математика, дали е тоа физика, дали е тоа финансиска писменост, дали е тоа кодирање на компјутери, танц, значи сето тоа е во скоп на програмата мали и возрасни генијалци, каде што може да се пријават секој кој што значи од 7 до 18 години возраста на децата кои што може да се приклучат понатаму. И ве јас да се надоврзам, така за мали возрасни генијалци ни представува всушност една програма која што се базира на развојот на емоционалната интелигенција и при тоа низината поврзаност со талентите кај децата. Ова всушност програма за прв пат е формирана во нашата држава, но исто така започнавме со незино спроведување во Албанија, а наскоро треба да се спроведе и во Германија и во Франција. Како што каже колегата, се опфатени повеќе области, како јас сум задолжена за математика, колегата за физика, имаме и други области, танц, шах, финансиска интелигенција и така натаму, значи повеќе. Полето за избор широко. Така, да. Така што ние оваа година, значи за трет пат ќе се одржува кај нас
И тоа е многу значително затоа што веќе предходните генерации кои што биле дел од оваа програма на вистина се задоволни, особено тука се вклучени значи и родителите и децата, така од 6 до 18 години. Значи веќе имаме научни резултати од претходни генерации. Тие се задоволни дека навистина е продуктивна, ефективна и голем интерес има. Иве веќе ги формираме и групите, така да треба да започнеме со работа. Каде може да се пријават? Може да се пријавите значи на интернет на страната, значи во групата Мали возрастни генијалци на Facebook страницата, да. Од 1 декември веќе започнуваме со работа. Стефанија и Станиша за крај. Од круцијално значење е емоционалната интелигенција, бидејќи тука може само да ги да се научиме не само од нели ние како возрасни, меѓутоа на малите, особено тие следни генерации, бидејќи недостасува оној lack of confidence или малку подобра самодоверба, емпатијата, бидејќи се повеќе има. За жал, љубомора, анксиозност, инфериорност која што струи низ ова општество, верувам дека со сето ова ќе се добие еден фин резултат кај секој дете поединечно. Да, така само да напоменам дека располагаме со навистина добри материјали, ефективни материјали, особено кога станува збор за децата, за да се зголеми нивната самодоверба, кога станува збор во областта на математиката, да се развие нивното критичко мислење, креативен начин, правилно логичко расудување, но притоа обрнуваме внимание на намалување на стресот, на одбивноста кон математика, нервозата, анксиозната, така, да, која што може да се појави. И, така да секогаш сме отворени за соработка и мислам дека нема да сгрешат ако навистина дојдат. Good job, браво. Браво за сите што го правите. Споминавме со Станиша и со Стефан информации и малку повеќе детали за мали и големи генијалци. Така беше? Да. Мали и возрастни. Мали и возрастни генијалци. Да, не заборавате дека секој е генијалец во себе, само треба нели да поработи на... Да го поттикнеме генијалецот во нас. Фала ви многу за овој убав информативен разговор. Ќе ви спратиме со музика, затоа што Дарко Грозановски е нашиот денешен музички артист на денот. Па во продолжение или виднаш по музичкиот джингл, ќе се препуштиме на... Да, ако не се лажам кон крајот, ќе го погледаме видео спотот за оваа тема. Официјално ќе имаме прилика да ја слушнеме за прв пат премиерно, што се вели во лајф издание. Да ја видам, Дарко, ако не се лажам. Така? Одлично. Уживајте со нашиот музички артист на денот. Денот со надеж ме полни,
сончев зрак ме гали за утеха. Се плаша ми од ридот што сонце ми крие. Пропаѓам со мракот во тишина. Зашто ја гледав, непрестајно ја гледав. Оно со восхит што скромно ми се смее. Или илузија е тоа од оча и желба. Да ме види кој што јас ја гледав неа. Непрестајно ја гледав. Помбев со восхит што скромно ми се смее. Умира надеж дека денот ќе подари среќа. Барем уште еднаш, уште еднаш да ја
ги погледнавме фотографиите на Ерина Богоева, прекрасно, што го викал ти. Бомбона. Ерина тоа е нашиот Богоева, да, уметник на неделата, меѓутоа од фотографски аспект, затоа што таа заедно со Александар Евтимовски се всушност нашите уметници на неделата, нивни дела го красат нашиот ѕид на уметноста и во моментов многу добро Ивана ти изгледа. Кореспондираат со твојата аура. Меѓутоа, пред Ивана Научева, оваа наша прекрасна дама. Како набројавме, Стинг, Лени Кравиц, многу, Скопје, Охрид Колинг, Ерос Рамацоти, Охрид Колинг, да, сега, нели, Брајан Адамс, па Петар Грашо, ќе биде тоа една повторно од најуспешните години за продукција. Меѓутоа, пред да го најавиме, прекрасниот подарок за нашиот главен град Скопје, предлагам да го слушнемо ни прекрасен вокал на Александар Деловски, кој што ќе го најави овој прекрасен концерт по повод и доаѓањето на Брајан Адамс. Уживајте. Авалон продукција ви го представува еден од најголемите хитмейкери на светот на сите времиња, Брајан Адамс, за прв пат во Македонија, во рамки на турнејата Shine a Light. 13. ноември, А1 Арена, Скопје. Влезниците се во продажба во Avalon Ticket Shop, продажната мрежа на Avalon из Македонија и онлайн на avalon.mk. Брајан Адамс во Скопје. Avalon Production. Shine a Light. Еве само што дознавме информација. Ние не знаевме дека ова маестрално дело всушност на Брајан Адамс во релација со фантастичниот британски мајстор, мислам дека последнава деценија, Ед Ширан. Меѓутоа, за сите подетални информации, неколку така, часа што се... Така, турнејата, нели? Shine a Light. Ивана Нолчева, Авалон продукција, драго ни што во овие 90 минути премиерно во ова ново руво ќе можеме повторно да дадеме аплоз и поддршка на вашата работа пред се. И затоа што Културолошки... Затоа што годинава, да, културолошки не ишамаравте така добро, да не знаеме каде попрво да отидеме. Апсолутно, а мислам дека, еве, јас ќе кажам, единствено може би во низа на оние концерти кои што ги имавте годинава за наша публика беше Ерос Рамацоти, меѓутоа сите оние досегашни искуства кои што ги имаме со вас, дефинитивно се секогаш скалило повеќе во организација, буквално во онаа синергија која што ја создавате со публиката. Поточно, јас повторно ќе кажам, да, артистот ќе си го направи своето на сцена, меѓутоа и целата таа конекција и организација и логистика, затоа велам јас потребно да има добра организација, така што честитки, ова е, не знам во низа кој концерт може би годинава, меѓутоа Брајан Адамс сепак го годинесовте за нашите гледачи. Така, најпрво благодарам за поканата, еве во сосема ново руво да се видиме. Да. Секогаш ми е драго што вако прекрасни водители ме покануваат на гости кај нив. И нескромно да зборам јас за работата на Авалон, доволно еве вие како наша публика, како наши соработници, да кажете дека навистина имавме пеколни добра година, фантастични артисти ја посетија нашата земја, почнувајќи со концертот на Лени Кравиц во А1 арената. Така, па... А дека се сигнали како допрев? Тоа беше кој попрок ќе го добра Лени Кравиц. Тоа беше зарадување за публиката. Вие знаете? Да. Значи, си се знае. Ништо не е. Логистика и менеджирање на нешто. Така, да. Потоа концертот на Стинг на градски стадион. Тоа беше, Ивана, за мене еден од најбавите концерти. Сме биле на милиони концерти кои што се ги организирале и помали и поголеми на отворена сцена, меѓутоа имаше некој сензибилитет кој што посебно го донесе за разлика од пред првиот концерт на Стинг. Па да, башка беше... ова опенер концерт, башка се погоди со времето да не ни врне, да, имавме много голема среќа. Добро, тој Englishman in New York. Се разбираме. Немаше никаква проблем, во врска со времето. Значи, концертот беше навистина фантастичен. Потоа организацијата и реализацијата на фестивалот Охрид Колинг беше, имаме нова локација во касарната, да, многу по-фестивалска од она во Билјанин извори. Феноменално си поминавме, имаме многу артисти, мислам дека околу 16 на број последователно сите 4 дена. Масовна продукција, многу работа, меѓутоа се исплатеше се. Концертот, потоа следеше концертот на Ерос Рамацоти во Скопје. Само што ги погледаме фотографиите, таа цела екипа од колку многу голема екипа дојде, тоа беше стварно изненадување за нас, околу 90 луѓе дојде со 15 камиони опрема, комплетно негова продукција дојде. Навистина изненадување огромно беше не само за нас, туку и за публиката. Беше навистина уживање и празник за учи. Еве, зад камерите, кажа дека ќе ти остане во срце тој концерт, посебно да, на Ерос Рамацоти. Нели нема да ги исклучиме сите оние кои што дојдоа, меѓутоа, што специфично беше, може би, на нови концерт?
посебен можеби за публиката. Само самата продукција, самите тие светлосни моменти што ги имаше и тоа се под конец да биде како што треба, мислам не доценавме ние со ништо, се што беше побарано од наша страна го добија, имавме навистина супер соработка. Во склоп на светската турнеја беше тоа така? Во склоп на светската турнеја Витаче не, да, мислам дека на сите континенти и уште во тек турнејата, да, навистина изненадувачки одлична турнеја. Идена, не знам дали намерно, дали случајно, ама утре на Скопје му подарувате еден приубав концерт, не само на Скопје, не, намерно. Добро, ете, некогаш се поклопуваат коцки додека како што треба. Навистина, ние, како наша метропола, заслужуваме да имаме вакви имиња. Тоа вие го докажавте, го покажавте, а ние се покажавме како супер публика. Што можеме да очекуваме во текот на утрешниот концерт? Брајан Адамс конечно пристигнува кај нас. Исто така, дел од неговата актуелна турнеја, предходно, како откривме, беше во Белград и во Романија. И еве го утре конечно во Скопје. Утре конечно во Скопје. Многу се радуваме што за прв пат ќе имаме таква легендарна звезда во Скопје. Брајан Адамс доаѓа во рамки на турнејата Shine a Light. Ке ги пее сите негови познати хитови што одбележа неговата импресивна кариера, меѓутоа и од новиот албум. Back in the summer of 69. Апсолутно. Да. Ке има 2 сати програма, значи вратите ги отвараме утре во 18:30 часот, да напоменам, концертот почнува точно во 20 часот. Не доцнете, бидејќи ќе почне точно на време. Доаѓа исто со негова продукција како Илени Јерос. Звук, светло, бина комплетно и видео ефекти. Така да очекуваме на вистина одлично шоу, бидејќи според критиката и според она што го видовме како пројдов во Белград и во Романија, не очекуваме на вистина фантастичен концерт. Дали ти сподели лайнап со негови песни? Ја пуштивме сетлистата од Белград. Се надеваме дека во Скопје ќе ги имаме тие песни. Така. Друго што да кажам, побрзете, концертот е пред целосно распродавање. Оние што имаме, претпоставувам, и од Балканов луѓе посетители како да, што тоа ни најавија, доаѓаат, интересно што во каде да настапува, доаѓаат фанови ностоп што го следат. Бранам така до цела Европа ни доаѓаат, ни доаѓа огромна група на фанови. Браво. Во Скопје што стварно супер момент. Браво, да. Ја правите повторно Скопје Македонија туристичка мамка. Ја правите туристички. Тоа е и поентата. Тоа е поентата, да привлече што повеќе луѓе, тоа го правиме за сите. Македонија навистина заслужува да биде на светската мапа. Тоа го докажавме еве ние како Авалон продукција, особено годинава со вакви имиња, да настапат во една година, навистина не се случило. Иначе 26-27 година давало? 27. Убавиот 27, клубот 27. Навистина не ми се верува. Боже, Боже, тоа ти сакаш да кажеш. 6-7 години си дел од оваа екипа и верувам дека те направи подобар човек во секој аспект. Апсолутно, тоа како што кажам на сите, мојот Авалон е мојот животен сон. Многу ми е драго што сум дел од тој тим. Многу убаво се поклопуваме, работиме заедно, ептен тимски. Така да се гледа тоа по резултатите. Да, еден концерт не би бил тоа што е доколку не би имал добра екипа за истиот. Ивана, пред да ти испратиме, само да најавиме и концертот на Петар Граша, не очекува во месец декември. 13-14 декември во Македонска филхармонија. И тој концерт е пред распродавање, остана стварно уште малце карти. Само сакам да напоменам за Брајан Адамс. Слободно. Најавивме дека концертот е пред целосно распродавање, така да билетите се достапни во Амалон Тикет Шоп во ГТЦ, нашата нова музичка продавница, продажната мрежа низ цела Македонија и онлайн avalon.mk и во Ситимол. Така да, навистина, кој сака да дојде на концерт, нека побрза, послем да не се кае. Апсолутно. Ова е неповторлива можност да уживате со Everything I Do, I Do It For You, Summer of 69. Не, Everything I Do. Please forgive me. Да. Please forgive me. Тоа ми е некако неговиот... Please forgive me. Ова ми го кажа. Толку знам да го поводам тонот на Брајан Адамс. Знаеш што? Не можевме да ја пуштиме таа прекрасна наша нота за да ќе не забранат на YouTube, меѓутоа затоа. Да, меѓутоа затоа во целиот овој комплет на овој разговор со нашата Ивана Нулчева,
ќе посетиме уште еднаш, побрзете, што се вели 24 часа не делот од овој голем спектакуларен концерт на Бран Адамс или дел од неговата светска турнеја со работа наслов Shine a Light. Цела екипа ве поздравуваме, благодариме, навистина ова беше... Знам дека во после момент е договоривме и драго ни е што успеа да биде со вас. Фала на поканата, секојаш ми е задоволство да гостувам. Се гледаме повторни и 2020-та, чекаме резултати. Продолжуваме ние нашата соработка со Авалон, затоа што треба заеднички да ве информираме за сите оние добри настани кои што му се случуваат и на Скопје, но и на нашата цела Република Македонија. Да. Време е за вторите реклами, а потоа и со нашите музички артисти се дружиме токму на Обама. Prestajno ja gledam,
си направивме момент. Хајде вака да му дадеме да, аплодис. Да, јако за тебе премирана во 90 минути на првата официјална песна и видеозапис на Дарко Грозановски, нашиот музички артист на денот, да ја видам, така беше насловена темата. И виднаш уште утринава, кога го подготвувавме сценариото со Марко, го забележавме тој сензибилитет и таа театралност, сега така се изразивме нели зад камери. И самиот избор на песни кој што денеска го направи, она што ни откри дека ќе го понудиш на нашите гледачи на крајот од овие 90 минути, тие evergreen композиции, само зборуван или за твојот карактер и за музичкиот правец во кој што сакаш да се движиш. Ние ти аплодираме денеска за нели сепак си тазе во на оваа музичка сцена наша, меѓутоа да, талентирано момче и многу надеж верувам дека има и во тебе. Како помина нели вес конкретно за првата песна можеме да споделиме малку информации затоа што е сепак прво и најзначајно верувам. Да, па јас уште од основно пишев поезија така од хоби. Како ни се поклопи Дарко, се книга поезија, серијнес поезија. Браво. Виолина уште од нејзо музичко и така не знам точно која година беше, песната е почнала се прави пред 2-3 години уште почнав да ја правам, ама бавно ми одеше процесот затоа што беше и прво и не знаев како и што оди се. И така еден ден од една поезија, од една поетска творба, една строфа, ми се вие така интересна, седнав на клавирот, неколку акорди, излезе рефренот со мала обработка на таа строфа, излезе рефренот. Потоа смислив музика за строфите, па после смислив нов текст за строфите и така испадна оваа песна. Размислив аранжман, кој да ми прави, што да ми прави, па си реков ќе пробам и аранжман сам да направам. Тоа те двоје всушност те прави веќе да бидеш да направиш твојата музичка легендна историја. Тоа те прави всушност. Еве зад камерите кога видиш како ни се брати? Само слушате го каде песна моја како звучи. Ретко поезија, тоа зборувам. Ретко кој денес да речеме нели битот знае да те понесе песната меѓутоа текстот е ова е друго, ова е што е страшно. Дарко, тоа значи дека во иднина, сега не знам дали е рано да те прашуваме, меѓутоа верувам дека секој човек си има нели амбиција во животот, некакви планови, соништа, стремежи кон кој што за кој што работиме и твориме секојдневно. Ти си и музичар по професија, веќе и студираш втора година виолина. Лука те натерал да земеш виолината, ама греком на следен пат. Ништо следен пат ни во малку поинаква комбинација. Како се гледаш себе си во поглед на музиката? Веќе имаш една твоја песна целосно, да речам, создадена и од текст и аранжман и така натаму. Меѓутоа, со оглед на тоа што и веќе студираш виолина, имаш завршено и музичко основно, односно нижо. Нижо и средно, да. Каде се гледаш можеби понатаму во кој правец на музицирање и творење, можеби посериозна музика, можеби поп музика? Да, па моментално сум нели на факултетот запишан втора година кај професорот Оле Кондратенко и тоа ми е она прво и најглавно за кое гледам да одвојам најмногу време. Но ова со пишувањето и поезијата ми беше сега малце се замени комплетно и пишување и поезија и музика, мислам и текст и музика. Ми е супер, уживам во тоа слободно време, најчесто гледам така да го пополнам. Затоа не можам пребрзо да ги да вадам нови песни, така, да. И затоа и за ова беше бавен процесот, ама уживам, навистина, стварно уживам во создавањето, да. Пишувам, значи комплет од почнувањето на првите акорди, па пишувањето текста, аранжманот, снимањето во студиото, се ме прави многу среќен. На свој, како ќе му дојде, само да видам, негде 90 годишна возраст, настапуваш во детскиот фестивал Сидо. Сидо, обитува, фино е да влезеш во историјата и на овој битолски... Тоа веќе го нема, нели? Па, или? Мислам дека го има уште, да. А инако имаше... Убаво е да го има, како да. Како не, секам имаше тогаш едни детски песни кои што ги пеевме, тоа ги пеевме. По неколку твои настапи и концерти може да го издвоиме тоа што го кажавме на почетокот. Во склоп на Пееме до звездите беше посветен на Тоше Тојарски, беше професорката Марина Коруновска со хорот Звончиња и Мелодиум во Битола. Јас бев дел од хорот Мелодиум и секоја година, сега не знам да
Дали се уште се практикува, но секоја година се практикуваше да се направи по еден концерт посветен за Тоше, пееме до звездите. И таму пеев и како дел од хорот Мелодиум, а и настапив со Љубена на Тоше Проекс. Леле, каква песна е тоа? Тоа е исто маестрално нешто, да. За следен пат тоа песниште, може Бака и тоа да не го... Не знам, Лука, најави не знам дали има твоја авторска музика? Нешто се подготва, нешто се крчка, имаше интересна некоја емисија беше тоа, добро, окей. Како и да е, втора година видиш се префрлуваш во Илија Николовски Луи, да, во Скопје. И стануваш, како што кажа, дел од класата на професор Олег Кондратенко. Колку значи овој формат на Луѓе како една придобивка што може да ја добиеш во својот музички правец? Да бидеш дел од вакви Луѓе во животот, да, и конекцијата? Нижо... Од Луѓе од кој што можеш многу да научиш. Да, веке... Нижо музичко и музика. Првите две години средно битува, бев кај професорот Томислав Костовски. И потоа Олег ме слушна на некој напревар или не знам како и посака, ако можам, да сум во негова класа. Поодев на часови секоја недела прво и потоа целосно се префрли во негова класа во втора година средно, второ полугодие, така нешто беше. И од тогаш сум дел од класата на тој професор и стварно сум многу среќен и задоволен, чест е да се биде дел од негова класа. Браво. Ништо, веќе сме никако и до крајот. Многу брзо ми помине и денес времето. Се сеќавам кога кажав денес кога овие 90 минути ќе уживаме до 15 и 20 и веќе некако дојдовме до тој термин. Лука, те поздравуваме и ти се заблагодаруваме вака од оваа страна на студиото што денеска заедно со Дарко сте нашите музички артисти на денот. Може само Дарко да најавиме, нас ни откри што ќе слушнеме, меѓутоа тоа е уште една прекрасна композиција. Го имавме овој исто боем во нашето студио пред две години чинам дека, да, и ако не ќе да сме на исто столче. На исто столче тука. Да, Јаков Дренковски и Скитник. Да, тоа беше една фина убава ретро тема која што ќе не потсетиш, тема мислам дека можеби од почетокот на 90-тите години. Тука негде. Може и порано, имаш право. Повели Дарко, можеш слободно да се сместуваш, да ја пополниш половината кај кај Лука. Да. Ќе потсетиме уште еднаш во име на оваа работна седмица. Ќе донесеме наистина многу музика и ќе потсетиме уште еднаш што го советувавме со Ивана Нолчева. Побрзате за картите и за Брајан Адамс, бидејќи тоа ќе биде утрешен подарок што се однесува од овој концерт во Скопје. Спектакуларен концерт во рамки на неговата светска турнеја. После джинглот се препуштаме на уште едно музичко галење. Така стартувавме, така и ќе финишираме. Овој пат Скитник од Јаков Дренковски во изведба на Лука Тошев на гитара и Дарко Гроздановски. Уживајте. Денот што си оди, ја сакам ноќта јас. Утрата што мина ти се и ноќите го сон. Го сакам она што го немам сега јас. Сакам се патеките по кои одам веќе не ги знам. Земјата на која спијам мој еден дом. Ветерот со кого зборам, единствено го знам, пријателе мој. Ја знам, сепак еднаш ке го најдам својот дом. И се ке мине како сон. Ке мине во еден час, штом ке запрам јас, може би не се лажам пак. Се ке мине во еден час, штом ке запрам јас, може би не се лажам пак. Со картите на маса што се, другар сум во ноќ, дал ке мине уште една долга ноќ. И пламенот од ламбата и тој е другар мој, еден од нив. Во небото го гледам мојот иден пат,
što nema veće, nema kraj. Toj pad go gledam tamu, odam se ga jas. Može bi ne se lažam pak. I znam se pak jednaš kego najdam svojo dom. I seke mi nekako sol. Seke mi ne vojeden čas, štom ke zapram jas. Može bi ne se lažam pa. Retro, muzičko galenje. Bravo, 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 to si komentirame. Bravo, momci, hvala uštednaš za sve to na što dneska... Dečekame sa natrpenje pak, da znaete. ...kupružite za nas i za publikata koja što vo izminativo 90 minuti beša stacionirana na frekvencija na Tilma. Reprizno izdanje od cijelo tova slučuvanje ki imamo i vo tekot na utrešniot den od Сабајле, од утрина, така што овие звуци супер ќе дојдат во утринските часови. Знаеш што, секогаш велиме со цитите како ќе завршиме со целиот тим на 90 минути едно ваква клубово спакување на 90 минути на шоу. Нам ни е задоволство, верувам дека уживате повторно една наша публика секојдневно на Телма телевизија. Нека биде така и понатаму, останувате на фреквенција на Телма. Следува новиот блок на информации од Македонија и светот, секако и Елена Гоцева чекаат во новата црвена линија која што стартува за скоро на Телма. До утре, јас и Цеце повторно ќе се обидеме да бидеме ваши добри пријатели, телевизиски домакини, за да ви нудиме добра музика и добри соговорници. Каков монолог за крај. Чао!